Само би сакал да кажам дека ова место на Кеот на Вардар е многу убаво место, многу убаво место со реката, со тревата, со редовите и се. Многу убаво место е за рекреација, така, токму така. Ама малку погрдо е како место. Ако има ѓубре, значи дека ние денеска има акција да одземеме ѓубре од местото и се надеваме дека до вечерва местото ќе биде уште еднаш малку поубаво. I'm extremely happy. Многу ми е драго што толку луѓе се вклучија во нашиот clean up Twitter, а исто така ми е драго што дел од представници од власта се исто така денеска со нас. It is obvious that we all have. Мислам дека сите имаме свој удел и сите можеме да направиме нешто во врска со намалувањето на отпадот. Властите треба да обезбедат повеќе контејнери, повеќе можности за селектирање на отпадот и за негово собирање и потоа процесирање. Граѓаните треба заедно со бизнис заедницата да сторат се што е во нивна можност да го намалат количината на отпад и да не фулат отпад на секада. Традиционалните акции кои што ги организира холандската амбасада се одбиваат веќе 3 или 4 години на неколку локации во Република Македонија, вклучително овој пат опфатен и Кеот на Скопје. Чувствувам дека тоа порака и до мене како градоначалник и до вработените во комунална хигиена, меѓутоа и до сите наши кои што сме граѓани на Скопје, бидејќи отпадот го создаваат луѓето. Градот Скопје во рамките на реорганизацијата на комунална хигиена веќе започна и да функционира посебна бригада, да ја наречам, од 35 вработени, чие што единствена работна задача ќе биде чистење и одржување на Кеот во беспрекорна состојба.